Кратово има историја, архитектонско богатство, има приказна, останува само таа да биде продадена на потенцијалните туристи. Градот на кулите и мостовите се најде на туристичката мапа. Кратово особено за викендите е преплавено со гости, но се прават напори за поголем прилив на странски туристи во текот на целата година. Во таа насока Кратово викендов беше домаќин на представници од 15 туристички агенции кои беа гости во хотелот Кратис и се запознаа со туристичките потенцијали на градот и околината. Ова е уникално место, уникатно место и спаѓа во категорија на град музеј или архитектурен музеј. И треба навистина така да се однегува како што е сега во моментов однегувана оваа санат кула, така треба да се однегува дел по дел, ако не целиот град. Навистина, ова е сериозна одговорност, сериозно наследство кое треба да се прегрне. Овој град ке брие од локални посетители, од надворешни, од гости. Јас лично сум носил тајванци, јапонци и Израел гости и беа одушевени. Гостите имаа можност да дегустираат традиционални кратовски специјалитети и да уживаат во погледот на кратовските кули и борови. Го посетија и Лесновскиот манастир и природниот резерват Камени кукли. Особено беа импресионирани од саат кулата и црквата Свети Јован Обсечен, во која е насликана сребрената рака на Исус. Кратово многу нуди, значи може да се продава како приказна заедно градот со саат кулите, куќата, подземните тунели, кои што се редко во Македонија и нормално со Лесновскиот манастир. А ако се врзе турата да биде и поголема од 3 дена, да се врзе тука во источниот дел и Кокино, па и надоле да се видат и другите градови Паланка, Јоаким Осоговски, тоа би било мощна и интересна тура за странците. Приказната за Кратово како жив музеј под отворено небо излезе од границите на нашата држава. Се повеќе гости од Израел, Јапонија, Германија, Шведска газат по старата кратовска калдарма. Ако во минатото рударството го крепеше градот, се надеваме дека во блиска иднина кратовчани удобно ќе живеат од туризам.